Сега се вадиме на това, дека, 5-те века под османлиска окупација тука, не направили да бидеме вакви какви што сме и дека секој еден неуспех денешен во нашата држава, во нашето општество, да го правдаме со тоа дека не сме можеле многу да напреднеме затоа што не сме имале можност во оној период на тие 5 века на Отоманска империја. Дека Западот е многу поуспешен само поради тоа што не биле под османлиска окупација, туку биле под некое австро-унгарско влијание. Но тоа е веќе минато, имаме веќе половина, веќе по завршувањето и ослободувањето нашето, а ние се уште сакаме да нашето неевалуирање да го објасниме преку тоа наше минато. Но дека не е така, дека секогаш имаме можност да се развиваме тоа многу брзо и многу успешно, еве, да земеме како луѓе во реагираа денес. Имаме луѓе кои што не почитуваат никакви закони во собствената држава Македонија, потоа ги имаме кога истите тие луѓе, кои што ќе ги донесеме до аеродром и таму последно го проявува тоа нивно непочитување на законите и можноста дека може секојаш да прекурет нешто или со врски да заврши некоја работа. И доаѓа човекот кој не почитува никаков ред на аеродромот, кој ја гази жолтата линија, пречекорува, кој се расправа за претвор на багажот, кој може да запали цигара било каде и да не го доиспочитува законот. За еден час ке го седнеш во авион и ке го спуштиш во некоја од поблиските европски метрополи. Веќе, кога ке се симне од авионот, човекот е многу сервилен, човекот знае да ги почитува сите правила на тамошниот аеродром, почнува да се снаоѓа веднаш во тоа општество, да функционира од почитувањето на тие жолти линии, до закон за непушење, до селектирање на отпад и така натаму. И сега доаѓаме во момент да се запрашаме дали тој човек еволуирал за тие сат, сат и половина додека седел во авионот, или дека едноставно, кога се почитува закон, тој може да се прилагоди веднаш и многу брзо на тоа, без разлика и за неговото потекло и за неговите предци кои биле во таа Отоманска империја и трпењето на социалистичкиот систем и така натам. И обратна ситуација имаме. И значи, кога имаме луѓе кои со своји европски навики и манири доаѓаат од странство, например во нашите амбасади или да работат на некој проект, веднаш им ги насипуваме тие нивни убави навики и манири, со тоа што веќе не се секира тука, еве, близко сме, не мораш да врзуваш кола ни така натаму. И веднаш тие луѓе добиваат некоја слобода што не значи дека тие деевалуирале. Исто како што човекот за еден час во авион еволуирал позитивно, така и за неколку месеци веќе или за неколку години престој во настранците во нашата земја, веднаш ги попримаат нашите манири и тие може да го кршат закон.